Почитувани гледачи, добро дојдовте во денешниот Спорт Рапорт во едно сосема поинакво издание со поинакви гости. Ке говориме на најактуелната тема во нашиот град. Ракометот и еден спектакл кој што се најавува наредната недела на 10 октомври, дуелот на ветераните на Пелистер и на македонската репрезентација. Го имаме повторно во Битола Пепи Манасков, легендата на македонскиот ракомет. Како е повторно да се биде во најракометниот град? Па искрено ви кажам, Битола ја чувствувам како втор мој роден град. 8 години настапува во Пелистер во мојата кариера долгогодишна. Значи, Битола ми е оставен во едно добро сеќавање, како на спортски, така и на приватен план. Многу пријатели, многу другари, спортски успеси. Значи, да кажам, најубавите години во мојата младост ги поминав во Битола. Тука се афирмирав како играч и се понатаму, значи, докаде стигна во мојата кариера. Значи, Битола ми представува едно посебно задоволство и кога да дојдам, се присеќам на оние убави моменти од младоста, на оние спортски резултати што ги постигнувавме како тим во тогаша Југославија, нормално и покасно во осамостојување на Македонија, така да Битола ми е позитивно место. Златко, честитки за идејата со Пепи да ги обедините дел од битолските легенди повторно на терен. Тоа предизвика една голема еуфорија во нашиот град и еве само што беше официализирана веста и терминот, сите прашуваат кој доаѓа, колку е билетот, како да се следат возбудувањата на старите мајстори на ракометната игра. Како дојде до идејата? Па ви благодарам на поканата и на оваа организација што организиравте бака емисијата. Му благодарам и на Пепи. Фактички Пепи ја потикна таа идеја. Седевме заедно во еден кафич, кафе и разговаравме за ракометот. Ми кажа дека има направено една екипа како еден на врста репрезентација на Македонија од ветерани и ми вели дали може да организираме еден натпревар за едно дружење, за едно другарство, да се подсетиме на старите времења во Битола. Молам идеја да ти е супер, ќе се потрудам да го направам тоа. Планиравме во летото, ама поради некои обврски негови и мој, тој дека се обврските према Вардерсо од помладокот, решивме да го направиме овој период. Иначе, изненаден сум од одзивот, од помошта, од сите што сака да ни помогне, каде секого што побарав помош, сите сака да поможат. Изненаден сум од интересот на сите битолчани кои стварно се заинтересираја од кога му кажав дека имаме во план да направиме еден ваков ревијален надпревар. И му благодарам на сите што ни здагува во пресет, секако и тебе. Иначе, ова утакмица ја организираме пред се за дружење меѓу нас старите генерации и ни беше една цел да му докажиме на помладата генерација, на помладите ракометари и помладата спортска јавност и на јавноста во Македонија дека ракометот потикнува и дека зачетоците на ракометот се баш од Битола, од Битола и сакам да кажам дека и носителите на денешната репрезентација се школа на битолскиот Пелистер. Дека таа школа беше, само сега за жал во овие неколку години полека замерен. Сите мислат дека се во некем ни да не се мутат вардар или металург, стварно и ни свака му благодарам за успесите што никој не може да каже ништо против тоа. Му честитаме на нивните успеси, али сепак целта ни беше да кажеме дека школата или ракометот затекнува од тука баш од Битола. Не започнало од генерацијата на Пепи или од мајата, таа затекнала и од постарите генерации, како што се татко ми Пецет Димитровски, Стаматот, Баге, таму, или други да не ми замерат што ги заборава. Со еден збор, главната идеја ни беше пред се да му кажеме на јавноста дека ракометот почнува од Битола и дека Битола е ракометен град. Така, тоа ќе биде пораката која што ќе испратиме во вторник. Пепи, ти си дел од зачетоците на нашата репрезентација. Од периодот кога да си игра за Пелистер и за Македонија, практично беше едно исто. Еве,
како се сменија работите во 25 години? Например, во вторник скоро сите кои игра за Пелистер игра и за репрезентација, а и голем дел од македонската репрезентација за Пелистер. Која беше таа сплотеност која што ве држеше сите на едно место да редите успеси со години? Овака, значи, потикна сето тоа од ракометел клуб Пелистер. Значи, во време на Југославија Пелистер беше најреномиран клуб во државата. Значи, се настапуваше во на Југословенска лига, така сите сме сведоци на тоа. Котиравме доста високо, произлегува доста, значи, млади играчи од тој Пелистер, нормално, и овие по искуствие што беа, значи, да ги споменам тука, како би толчени, Абдул Јусуфовски, Стефче Стефановски, овај, Калеш, овај, Зоки, Джинкс, Тапан, овај, ајде на прекар сега ќе ги спомнам, Цане Крстевски, како играш, па после исто така тренер, овај, ние од страна, исто времено дедове, јас, Маринковиќ и Станковски, јаце, ќе го споменам, нека му лесна земјата, Боро Шулевски, значи Кире Поповски, Зарков, Дуле Новокмет и така вошто. Плејада на играчи кај што овој беа дел од тој Пелистер, кај што, како што кажав, Пелистер беше еден реномиран тим во времето на Југославија. Нормално, после тоа, значи, од освободување на Македонија значеше за респектабилен клуб, долги години, така, на врвот. На жалост, последниве години не е Пелистер на завидно ниво на она што го знаеме, меѓутоа ракомет во Битола, значи, си постои се уште љубовта, луѓето, така, мислам, сакаат ракомет, Битола е ракометен град и тука, значи, тоа е да долгогодишна традиција. Овај, што значи, сите овие бивши, да кажам, репрезентативци на Македонија, грото потекна од овој Пелистер. Овај, значи, што спомна и Златко, таа, да кажам, некоја југословенска школа што остана, значи, произлегуваше од Пелистер. Во тоа време, каде што, ќе повторам, произлегува доста играчи, нормално, потоа стана и репрезентативци. Ајде се да не ги спомнам, значи, и јас, како дел од таа селекција, Мариковиќ, Аце Станковски, Боро Чулевски, Душко Новокмет, пошто добија одржавство, Златко Димитровски, Зарков, Иве Марковски, Кире Поповски, така натаму и така натаму, значи, Ќани, Стефче Стефановски, како голбар, па потоа и селектор на македонската селекција. Така да, Битола е, има една тежина во развојот на македонскиот ракомет. Значи, Битола е, да кажам, некоја почетна станица, каде што трна ракометот на репрезентативен план. Значи, тоа е едно, да кажам, белек остави трага Битола како ракометен град во државата. Так. Златко, градот пулсира со овие имиња, значи градот растеше, генерации растеа со ракометот и со вашата генерација и многу ракометари кои што дојдоа од странство и од други држави се поистоветуваат со Пелистер. Ти се обиде да ги исконтактираш, некои најавија присуство на спектаклот во вторник. Еве да споменеме кој се ќе дојде и кој ве поздравија идејата, но се спречени заради лични професионални обврски. Па видете, јас пробав да контактирам со сите бивши ракометари што игравме во таа генерација и пред мене и после мене. Например, еден од тие играчи е Душан Новокмет, кој обезбеди учество дека ќе дојди. Разговаравме со Николич. Тој поради обврски има некој обврски со бизнисот, во работата. Многу му е жал. Со Мирза Мемедов, кој има обврски према клубот, тој е тренер во Италија на женска репрезентација. Многу жалат со Драган Маринковиќ, кој е во Австралија, и со Томче Петревски, со Иван Марковски, кои имаат обврски према нивните клубови. Да немаат такви обврски, мислам дека ќе беше уште подобар спектакл. Али се надевам дека ова ќе нема да биде само една утакмица, мислам дека ќе, ако има интерес, да продолжи да остане како една традиција во градот за ветераните и да се бериме и да имаме уште вакви утакмици и мечеви. Зборува за тоа кои се погрижија организацијата да биде таква како што ја најавувате. Имате ли подршка од ракометните структури, од бизнис фелата, на крај краева и од федерацијата?
На почетокот бев малце така скептичен, али верувате два-три тројца што контактирав, да кажеме се, например, со Марио Драчекор, со Шамбата од портал Кафич, така се ми излегува во пресет и ми рекува дека тие ќе разговараат со што тука што се тие бизнес, партнерите нивни, дека ќе организираат за дочек, за пречек, за организација, за дресови. И најмногу се изненадив кој ми се јавија без моје информирање Ракометната Федерација на Македонија. Ми се јавија од кој ги пуштивме рекламите дека ќе организираме таков меч, сами ме прашуваат дали вие стварно организирате таква такмица. Да, мојлам, шо ви треба да ви излеземе пресред со топки, со било шо нешто реквизити, да ви поможиме, да ви спонзорираме за да успее тој надпревар и тие. Значи и кај нив се јави еден голем интерес кај Ракометната Федерација на Македонија. И тоа ми изненади многу. Иначе му благодарам на спонзорите кои стварно многу ми олесна работата за организацијата и шо без ни еден збор рекоа нема проблем, ќе ви помогнеме. Многу му сум благодарен, не само во името моје, туку во името на сите ракометари, во името на Пепи и на сите бивши ветерани ракометари што ќе играме, што ќе видиме на мечот. Така, ние го познаваме Пепи Масков како еден роден победник кој што никогаш не сака да губи, па ниту на вакви надпревари. Па како ќе биде вторник резултатски, иако велиме дека резултатот не е во прв план? Па нормално мислам, тој победнички дух се уште трае кај мене. Верувам дека Златко е тоа истото. Меѓутоа, мислам, нема овај да се обтретуваме со тоа на терен. Значи, нека дојде тоа спонтано, кој е подобар, нека победи. Да се овој настан, да кажам, да помине во најдобар ред, пошто сме сите во малку подминати години, значи да нема повреди, така, мислам, тоа е најбитно, и да се заврши сеја на овај ред, кој ќе победи, мислам, така. Нема, да се лути беде на друг. Мислам, еден фейрплей, еден респект, значи, да помине, како што кажа, во најдобар ред, да биде спектакл. Јас, еве, да ги поздравам овој Ичкембари и сите овој битолски љубители на ракомет да дојдат во поголем број и да не следат. Сигурно дека ќе има нешто вида да се сетат до ние стари моменти. На некои стари потези така поединачно од нас како играчи и мислам дека ќе биде едно добро уживање. Еве да завршиме, кога вие игравте за македонската репрезентација, секогаш скоро игравме во Битола. Вулканот беше полн, противниците уште пред самиот почеток како да бркаа резултат. Сега на македонската репрезентација не играла во Битола. Што пропуштаат овие млади ракометари што не играле во најракометниот град? Па мислам битолскиот пекол треба да го осетат. Овој, без разлика тоа дали се домашни или овој страни играчи. Битола е еден специфика кој ќе се влезе во салата, почувајќи од самата публика, луѓето го разбираат ракомет. Значи, јас како играч, тоа се чувствува, кој ќе влезеш на самиот терен и го осетјаш оној, да кажам, пулс, адреналин, кога чувствуваш дека публиката сака, дека го познава ракометот, дека тоа е навивање, е искрено, значи, посебно е чувството, мислам. Штета што ете во последно време не се одиграваат репрезентативни натпревари во Битола. Така, сето тоа е пренесено во Скопје и мислам дека по мене штета е за ракометот што некоја традиција се наруши, све е пренесено во Скопје. Би значило многу за тие играчи, поготово помлади играчи кои така се дел од селекцијата да го осетат оној прав амбиент, права атмосфера. Што значи навивање, што значи бодрење во Битола. Благодарам, да сте здрави и живи, се гледаме во вторник на теренот во спортската сала Младост. Благодарам.